Период е кога според наставниот план и програма за учебната 2022-2023 година се одржуваат општинските натпревари. Вчера беа познати резултатите од општинските натпревари по природни науки и биологија за учениците од Основното општинско училиште Никола Карев од Пробиштип. Резултатите ги соопштува одделенскиот наставник Марија Богатиновска. Вчера беа истакнати финалните, односно резултатите од постигнатите резултати на учениците за предметите природни науки и биологија од општинскиот натпревар кој беше спроведен во нашето училиште во петокот на 10 март. И можам да кажам дека сите ученици од нашето училиште постигнаа солидни резултати и обезбедија пласман за регионалниот натпревар кој што ќе се случи на 10 април. Бидејќи станува збор за поголем дел на ученици, еве јас ќе ги прочитам. Четврто, пето и шесто одделение, значи натпреварот беше по природни науки, а седмо, осмо и девето по биологија. Ментор на учениците од четврто одделение бев јас, Марија Богатиновска, за пето и шесто одделение колешката Марија Пановски, а за биологија Сузана Митковска. Ученици кои што се здобија со право на регионален и што освоија награди се од четврто одделение Дамјан Младеновски и Јаков Трајчевски освоија прва награда, а втора награда освоија учениците Антигона Томевска, Хана Ластова и Максим Донев. Од петто одделение, под менторство на Марија Пановски, втора награда освои ученикот Стефан Петковски, а од шесто одделение Бојан Тасевски, Милан Петков и Сара Јованова прва награда и Дарко Заревски трета награда. А биологија, ученици од седмо одделение што освоија пласман за регионален се и место Ања Алексовски, Јована Радева второ место, Јован Младеновски и Ванеса Давиткова трето место и Сара Јанева пофалница. Од осмо одделение, ученичката Ели Младенова освои трето место, исто така и Ана Димитриевска, а Ана Ампева и Ален Ампев пофалница, Аница Бранкова, Таде Максимов и Мелани Добревска исто така пофалница. И од деветто одделение, Андреј Гоцевски и Марко Гаврилов второ место, Леон Донев трето место и Ива Василевска трето место. Навистина сме горди како училиште и ние како ментори, јас во името и на моите колешки можам тоа да го кажам, со високо рангираните резултати што учениците ги постигнаа и очекуваме исто така добри пласмани на регионалниот натпревар.